Хирушките амбуланти во Струмичката болница се дислоцираа во новиот болнички крак за да се ослободи дополнителен простор за пациенти, кај кој е диагностициран вирусот COVID-19 на кој им е потребно болничко лекување. Дислокацијата е резултат на зголемениот број на пациенти кои се лекуваат на инфективното одделение, каде веќе со денови нема простор за прием на нови лица. Во старите хирушки амбуланти може да се планират 15 кревети, што сметам дека ќе бидат доволно за да се покријат пациентите кои што се со COVID позитивни и да бидат доволни за сместување и лекување во старите хирушки амбуланти. Ќе бидат сместени таму полесните случаи, а другите ќе бидат на одделението за инфективни болести и постешките пракат на клиника или во 8 септември. Како што кажа директорот на болницата Наке Гогов, ослободени се 4 простори од хирушкиот амбулански одсек, каде ќе бидат сместени 15 кревети за ковид пациенти со полесна клиничка слика. Првите пациенти очекуваме да бидат просторите да бидат спремни за да ги примат пациентите некаде после 5 октомври. Веќе наредната недела ќе бидат спремни, имаме кревети, имаме се што е потребно за една нормална функција на инфективно одделение. Струмица деновиве постојано бележи ново заразени и станува ново жариште на коронавирусот во земјава, бидејќи бројката на инфицирани секој ден е двоцифрена. За последните 24 часа регистрирани се 11 нови позитивни и еден смртен случај. Досега од компликациите на вирусот починаа 13 струмичани од почетокот на пандемијата, претежно во болнички услови, а во моментов има 162 активни случаи.